Iako oficijalno treba da počne za čas i polovina odsega, на Преспа форум диалогот веќе се одржуваат сесии со фокус на Западен Балкан и блокираните евроинтеграции. Јана Јосиповски имаме во живо. Јана, присутни се високи представници од Европа и Соединетите Американски држави. Како тече дискусијата на форумот и кои се клучните пораки за земјава? Порче високите представници и од Европската Унија и од Соединетите Американски држави, како и многу бројните експерти, евроамбасадори, министри од регионот, со јасни пораки дека Македонија и земјите од Западен Балкан заслужуваат што побрзо да ги почнат преговорите со Европската Унија. Високиот представник од Стејт Департментот на САД, Метју Палмер, порача дека тие се разочарани што Скопје и Тирана не ги почнале преговорите со Европската Унија. Вели дека Унијата мора секако да се додржи на оние ветувања кои што ги дала, воспротивно вели дека на таков начин се подкопува влијанието и на Европската Унија и на САД во регионот. Шефот на словенечката дипломатија Лугар, кој исто така се обрати на делот панелите, а чија земја од денеска го презема кормилото со Европската Унија, порача дека неговата земја е одлучна и е за брз старт на преговорите со Македонија за членство во Европската Унија. Исто така, тој е дециден дека проширувањето е приоритет на словенечкото председателство. Министерот Бујар Османи пак се осврна и на португалскиот предлог, кој е како даден како можно решение за македонско-бугарскиот спор, и најави дека најверојатно словенечкото председателство ќе го преземе како можно решавање за отворените прашања. Да ги слушнеме овие изјави. We're disappointed that the issue of IGCs for North Macedonia and Albania was not resolved, despite the Portuguese presidency's and like-minded European partners' strong advocacy and the reasonable solutions that were put forward. Because frankly, this affects our bottom line too. These delays have weakened our collective US-EU influence and the ability to advance shared goals in the region, including not just normalization of relations between Serbia and Kosovo and constitutional and EU-related reforms in Bosnia and Herzegovina, but broader regional interests as well. As I said, there's a lot of work to do. Moreover, as our geopolitical competitors aggressively seek to undermine US-EU credibility, and the region itself doubts the integrity of our collective commitments, the stakes continue to grow. Проширувањето на ЕУ со западнобалканските земји останува наш висок приоритет. Ова ве вклучува вас и овој инклузивен пристап е во центарот на фокусот на нашето председателство. Недостатокот на стратешки решенија во врска со односите со овој регионот на Европската Унија се чини дека кога се донесуваат вакви решенија, нема пилот во авионот, има други играчи кои што ја разбираат геостратешката важност на регионот и не се срамат да го наметнуваат своето влијание. Ние го проценивме предлогот на председателството како добра основа за решение. Немавме отворено отфрлување од страна на Република Бугарија и затоа го сметаме како единствениот се уште жив и валиден предлог кој што сега се пренесува на новото председателство. Се разбира, председателството е тоа што ќе утврди пристап, како ќе пристапи на двете земји и како ќе го отвори тој диалог. Меѓутоа, од разговорите што ги имав со мојот колега министерот Логар, е дека словенечкото председателство активно ќе се преокупира со оваа прашање со цел да има успех кој што би се крунисал на самитот кој што го организира Словенија на 6 октомври. Јана, покрај за евроинтегративните процеси и бугарската блокада, на форумот имаше и посебна сесија за рамковниот договор. Што велат дел од експертите на таа тема? Така, поранешниот специјален представник на Европската Унија во земјава, Ален Лероа, на дискусијата посветена од 20 годишнината од подпишувањето на Охридскиот рамковен договор, секавајки се рече дека сите тешкоти кои што тогаш се појавиле биле надминати со подпишувањето на договорот. А лидерите сватиле дека тоа е единствен начин за Македонија да оди напред. Едвард Джозеф, пак политичкиот аналитичар и поранешен член на меѓународната кризна група, смета дека
благодарение на Охридскиот рамковен договор, Македонија не останала парализирана во тоа време. Според политичкиот аналитичар Даниел Сервер, кој исто така се обрати на панелот, Охридскиот договор ги поставил темелите за трајно решавање на сите спорови, меѓу кои и малцинските прашања. Да ги чуеме и нивните импресии. Имавме многу средби, дури и ноке. Значи, сите тогашни важни лидери во Македонија, од сите националности и народи, сфатија дека тоа е единствениот начин за Македонија да иде напред. Од денешното гледиште, после 20 години, дозволете, за сите граѓани кои држават во Македонија, тоа е договор на сите граѓани на Македонија без разлика на нивното етничко потекло и на меѓународната заедница која го подпиша. Ова земја има многу предизвици, сите земји ги имаат, но никој не може да каже дека ова земја е парализирана. Ова земја не е парализирана и тоа е огромен успех и огромен елемент на тој дизајн на договорот. Голема коалиција етнички македонци и етнички албанци го подпиша овој договор. Не сите и никош не може да се смета дека се смета за едностран договор. Ова е консензуален договор во оваа земја. Да, сепак финалето на денешниот ден ќе биде и официјалното отварање на Преспа диалогот, како што може и зад мене да се види, се прават последните подготовки, иако примарно беше закажана за 18:30 часот, сепак овој панел, најголемата дискусија, ќе биде во 19 часот и 30 минути, а ќе се обратат по името патот до Преспа сите оние клучни фигури и меѓународни представници кои партиципираа во креирањето на преспанскиот договор, почнувајќи од премиерот Зоран Заев, Федерика Могерини, Јоханес Хан, поранешниот грчки премиер Ципрас, медиаторот Метју Нимиц, како и македонски владини представници. Ние остануваме тука да ги проследиме и овие пораки, па веќе во вечерните вести ќе ги имаме и тие ќе ги пренесеме. Борче. Така е, ти благодарам. Јана Јозиповска во живо од Охрид, околу Преспа форум диалогот. Од денеска и официјално се укинува роамингот меѓу Македонија, Србија и Црнагора, Албанија, Косово и Босна и Херцеговина. Но што значи тоа за тие што ќе сакаат да користат интернет надвор од земјата? Одговори бараше Тамара Стојков. Роамингот во Србија, Црнагора, Босна и Херцеговина, Косово и Албанија од денеска се наплатува како дома. Например, ако во вашиот пакет минута повик чини 3 денари, толку ќе ви се наплати и на плажа од Албанија ако вртите во Македонија. Од Агенцијата за електронски комуникации вела дека дури и да ги надминете минутите за повици и СМС пораки, тоа ќе чини исто како да го надминете лимитот во земјава. Со надминување на тие определени количини на платата, значи, дури и кога се во тие 5 држави од Западен Балкан, на платата ќе се тарифира како сообраќај и надминат во домашна мрежа. Roamlike.com, и тоа е преземено од Европската регулатива и Унија. Значи, и таму не е се бесплатно. Сепак со интернетот бидете внимателни. Ако имате на располагање 10 гига за еден месец, не можете сите да ги искористите. Ова е регулирано со правилникот за политики на фер користење за да се спречат злоупотреби. Од АЕК советуваат секој корисник да се обрати до својот оператор и да се информира колку од интернетот кој му е вклучен во месечниот пакет може да го потроши ако отпатува во Западен Балкан. Операторот ќе прати информација, односно СМС до корисникот, дека го искористил предвидениот сообраќај и дека мислам дека прво има една информативна порака на 1000 денари, не сум сега за ова сигурен, мислам дека е така, а втората порака е до 3000 денари обем на сообраќај ако направи, после го исклучува, за да не се генерираат големи сметки. Македонските оператори веќе ги објавија условите за користење на роаминг услугите со овие 5 земји. Ова прилагодување на тарифите е резултат на спогодбата меѓу 6 земји, подпишана во 2019 година.
Премиерот Заев и генералната секретарка на Советот за регионална соработка во рамките на Берлинскиот процес, Мелинда Брегу, на маргините на Преспа форум Диалогот испратија порака по повод укинувањето на роаминг тарифите меѓу шесте земји на Западен Балкан. Инспирирани од Европската Унија, воспоставивме и создадовме средина, каде што сите наши граѓани ќе можат безбедно да ги користат своите мобилни телефони, да зборуваат, да испраќаат пораки и да користат интернет на сите земји во Западен Балкан без дополнителен трошок. Ја остваривме идејата која договоривме во 2019 година за да го олесниме поврзувањето меѓу нашите граѓани, меѓу бизнисмените, академската заедница и младите и да го забрзаме напредокот кон поврзувањето на регионот. Yes, today it is a historic day. We are roaming free of charge in the Western Balkans. So the Balkans from today is one grid. RCC played an important role in this story, but this wouldn't have been possible without the leadership, willingness and the cooperation of Western Balkans 6, plus all the partners and the EU Commission. So from this day, we eliminated the borders, barriers and the roaming tariffs for mobile phones. Председателот Стево Пендаровски, кој престојува во официјална посета на Република Хрватска на гробиштата Мирогој во Загреб, положи венец и оддаде почит на гробот на македонскиот револуционер и подпредседател на Президиумот на АСНОМ, Панко Брашнаров. Председателот Пендаровски, како што информираат од неговиот кабинет, бил запознаен со напорите за враќање на посмртните останки на Брашнаров во родниот Велес. На спомен плочата, поставена од Општина Велес, е испишано: «Животворниот извор на слободата не секна». Извадок од поздравниот говор на Панко Брашнаров на 2 август 1944 година на првото заседание на АСНОМ во манастирот Свети Прохор Пчински. Финансиски злоупотреби од големи размери, утврдила УЈПА по контрола на штипската фабрика Баргала. Една година и 4 месеци од стартот на судскиот процес и по повеќе од 4 години од упадот во собранието, судењето за организацијата на 27 април влезе во завршница. Повеќе од Михаела Димовска. Обвинителката Вилма Русковска пред да ги даде завршните зборови до судот достави изменет обвинителен акт за предметот организатори на 27 април во поглед на действијата на обвинитите Милејана Киевски и Спиро Ристовски. Во завршниот збор наведе дека по неуспешните преговори за формирање на влада во почетокот на 2017 година, обвинитите во овој случај изготвиле план да го загрозат уставниот поредок и безбедноста и со насилство да спречат примопредавање на власта. Обвинителите Милијана Киевски и Спиро Ристовски непосредно и секојдневно ги организирале протестите за по секоја цена да се спречи избор на председател на собрание. Действијата кои ги наведе Русковска во изменетиот обвинителен акт беа повод одбраната да побара рочиштето да се одложи и да одлучи дали понатаму ќе продолжи со завршен збор или ќе побара судењето да почне од почеток. Обвинителката Русковска по рочиштето кажа дека овие измени се направени поради недостаток на докази дека Јана Киевски и Ристовски ги организирале општинските и местните комитети на партијата. И не знам, стварно не ми е јасно, зошто одбраната бараше одлагање на завршните зборови. Па тоа беше нивната одбрана. Материјалните докази, СМС пораките, беа сите изведени на главната расправа. Ова измена на обвинителен акт сметам дека е само пораз на истрагата на обвинителството и сето она што го правела до започнувањето на главната расправа. Одбраната со своите докази успеа да докаже дека оние действија кои што им ги ставаа на товар се досега, дека ги сториле, со што наводно и го сториле ова кривично дело, паднаа во вода. Каков ќе биде понатамошниот исход од овој судски процес ќе се знае на следното рочиште кое е закажано за 6 јули. Во случајот прво обвинет е поранешниот премиер Никола Груевски, но него ќе му се суди од како ќе биде достапен за државните органи.
Владата не се откажува од идејата за воведување дигитални учебници. Законот бил повлечен од собраниска процедура за да помине јавна дебата. Од граѓанската иницијатива «Учебници и настава мора да има пак», велат дека нивната борба не застанува и најавија дополнителни чекори во таа насока. Повеќе од Михаел Милошевски. Кратко траеше славеничкото расположение на родителите од иницијативата «Учебници и настава мора да има». Владата не се откажува од намерата да се воведат дигитални учебници. Одлучила да го повлече законот од собрание за да помине на јавна дебата, но потоа веднаш ќе го врати за гласање за да се стигне од септември. Наставата да почне според новата наставна програма. Наставата ќе се имплементира согласно новата концепција и по нови материјали за учење кои ќе дадат подобри резултати по однос на знаењето на учениците. Во таа насока информираме дека предлогот на закон за учебници ќе биде повторно достапен за јавна дискусија, пошто конечниот текст на законот по целосно исцрпување на придобивките од јавната дебата ќе биде доставен до собранието. Представничката на иницијативата Драгана Спасевска вели дека нивната борба не застанува и најави дека доколку нивните барања не бидат слушнати од надлежните, ќе побараат интерпелација на министерката Мила Царовска. Упорно граѓаните од неа барат едно, а министерката упорно според своји убедувања оди кон нешто друго. Ќе одиме до крај, нема застанување, бидејќи во најмала рака, од една страна министерот не израдува со добри вести дека законот го повлекува, од друга страна министерката се води по концепцијата и продолжува да ги убедува граѓаните дека овие реформи ќе ги спроведе. Од опозицијската ВМРО ДПМН вела дека со вчерашното повлекување на предлог законот победил разумот наспроти ароганцијата на ресорната министерка. Како претеничка група и покрај повлекувањето на законот, будно ќе ја следиме ситуацијата, бидејќи свесни сме дека СДСМ и Мила Царовска може би повторно тактизираат само за да се повлече иницијативата за референдумот која што беше покрената од граѓански иницијативи и повторно да го вратат овој закон во собрание со злоупотреби. Предходно родителите од групата «Учебници и настава мора да има» покрена иницијатива за задолжителен референдум со цел укинување на електронските учебници. Од опозицијската ВМРО ДПМН и денеска упатија обвинувања за најавеното воведување еколошка такса. За сметка на граѓаните, еколошка такса не плаќаат фирмите кои што, например, користат Петрол Кокс, а се 20 пати поголеми загадувачи од граѓаните, односно Петрол Коксот. Според експертските анализи е 20 пати поголем загадувач од обичното гориво. Така што граѓаните кои што возат со своите автомобили не се толкави загадувачи и ова е само затоа што фирми близки до заеви, односно и нивни фирми кои што се во нивна собственост користат Петрол Кокс за функционирање. Од владеачката СДСМ велат дека вчера парламентарното мнозинство, предводено од СДСМ, донело важни законски измени кои го подобруваат животот на граѓаните. Вчера пратениците на ВМРО-ДПМН не гласа за усвојување на потребата од скратена постапка, приносењето на законот за додадена вредност и намалување на ДДВ-то за струја од 18 на 5%. Вчера ВМРО-ДПМН продолжи да шири лажни вести за македонскиот јазик, како и владата и СДСМ секојдневно го повторуваат ставот дека за македонскиот јазик нема и нема да има преговори. УЈП будно го следи случајот за текстилната фабрика Баргала. Директорката Лукаревска вели дека контролата е при крај и најави голем наот. Катерина Капковска. Безброј финансиски злоупотреби од големи размери утврдила УЈП по контрола на Штипската фабрика Баргала, која изминатиот период е во фокусот на јавноста, поради тужбите од вработените кои се жалат дека неосновано биле избркани од работа. Директорката на УЈП Сања Лукаревска вели дека будно се следи состојбата во фабриката за чевли. Инспекторите по долг период го чешлаат работењето на фирмата и утврдени се низа неправилности. Па имаме утврдено на вистина огромен број на неправилности кои што се несвојствени за добро работење на било кој даночен обврзник. Од, можем да кажем, ете, енормни размери. Постојано добивавме информација и од страна на
соодветни здруженија кои што се борат за заштита на работничките права и од страна на самите вработени внатре дека се прават одредени злоупотреби. Случајот со фабриката крена прашина во јавноста по сознанијата дека стотина работници од Штипската фабрика за чевли биле неосновано избркани од работа. Газдата ги испратил дома со образложение дека нема работа, а потоа без нивно знаење добиле отказни решенија поради непојавување на работно место подолго од 3 дена. Вработените поднесоа и тужби до трудовиот инспекторат, а организираа и протести. Од Гласен текстилец велат дека акцијата на УЈП дава надеж во борбата за работнички права. Па едно веќе време беше, нели, да почне да гледаме нешто во јавно дека се случува и дека еве институциите кои ги плаќаме како граѓани, дека треба да се вршат работата. И ова на некој начин е и голема сатисфакција за здруженијето, бидејќи во самата изјава на директорката Лукаровска, што и дека по пријави од Здружение за заштита на работнички права и сами работници. Така да, значи не ги пишува тука синдикати, не пишува тука политички партии, туку пишува Здружение на граѓани. Неофицијално Баргала не е единствена фабрика која правела злоупотреби. Лукаревска посочи дека наскоро управата ќе излезе со сите наоди за повеќе фирми, најмногу од текстилната и кожарската индустрија кои неосновано испуштаат работници и не исплаќаат плати. Пред две години почна проектот Мој ДДВ, со кој се предвидува делот парите од данокот на додадена вредност да се враќа кај граѓаните преку скенирање фискални сметки. Од УЈП повелат дека досега на граѓаните вратени им се над 36 милиони евра. Се потврди дека мерката ги оправдува целите за кои што е воведена, ги враќа парите назад кај граѓаните и придонесува за намалување на сивата економија. Под мотото Мој данок, моја заштеда, секој граѓанин ја согледа и важната улога и одговорност која што ја има во овој процес, а тој е активно да учествува во намалувањето на неиздавањето на фискалните сметки, со тоа што како партнер на УЈП ги пријавува и ваквите појави. Министерството за здравство информираше дека согласно податоците од Институтот за јавно здравје, во последните 24 часа се направени 2531 тестирање, а регистрирани се 5 нови случаи на COVID. Во Скопје 2, Велес, Кабадарци и Берово по 1. Регистрирани се 86 оздравени пациенти. Бројот на активни случаи во земјава падна на 141 лице. Пријавено е едно починато лице од Виница на 76 годишна возраст во болнички услови. Вакцините на кинески Синовак се даваат во сите вакцинални пунктови, информираше министерот Венко Филипче и додаде дека се очекуваат нови пратки на вакцини од AstraZeneca и Спутник. Деталите од Сања Трајковска Ставров. По тримесечен застој, од следната недела продолжува доставата на 200.000 вакцини руски Спутник, најави министерот Венко Филипче. По 3.000 дози што ги добивме во март, следната пратка ќе биде 10.000. Дополнително, залихите на AstraZeneca наменети за повозрасните граѓани ќе се надополнат со донација од Хрватска. Заклучно со вчера околу 330.000 граѓани се веќе вакцинирани. Кај нас имаме најава дека ќе стигнат и други вакцини во петок. Донацијата од Хрватска, 10.000 вакцини на AstraZeneca. И според оние најави кои што стигнаа во текот на вчерашниот ден, стигнуваат 10.000 во текот на следната недела, 10.000 вакцини од Русија на Спутник. Најава за донација од 250.000 вакцини за Македонија стигна и од Данск. За ова преку Твитер информираше министерот за надворешни работи Бујар Османи. Во меѓувреме 50.000 шприцеви полни со доза Синовак се распределени низ салите и пунктовите во земјава, а во помалите градови има и теренска вакцинација. Никој не може да каже како ќе биде иднината во однос на вакцинацијата. Дали овие две дози ќе бидат доволни или можеби ќе биде потребна трета доза? И сега тука прашањето дали од тисти или од друг производител или третото сценарио оваа вакцина да прерасне во некаква форма на сезонска вакцина. На тие прашања се уште нема одговор и да се надоврзам, теренската вакцинација е веќе започната во некои од градовите, таму каде што има лица кои што се потешко подвижни во помалите места, здравствените домови веќе го прават. Тоа ми се чини Берово или Пехчево.
Според здравствените власти, падот на епидемиолошката крива се потврдува со последните статистики кои бележат 5 заболени на 100.000 жители. Сепак, за сега нема да се дозволи организирање на прослави во затворен простор, а доколку има знаци за опасност од индискиот сој, ќе има и нови мерки за заштита. Доктор Миланко Шеклер од Србија објаснува дека Делта сојот наесен ќе биде присутен и на Балканот, но она што е оптимистички за него е што вакцинираните и да се во контакт со овој сој не развиваат болест. Со него разговараше Миријана Мирчевска-Јовановиќ. Први клинички знаци су блажи него до сада код осталих сојава, тако да сада нема температуре у почетку, него се појавља главоболја, бол у грлу, суво грло, кашалј. Значи, то су сад отприке неки благи симптоми који се појавја. Што се тиче само тока болести, дужине трајања опоравка, лечења, све исто. И оно што је најважније, вакцине штите. Значи, овај скок новозаражених у Великој Британији који се појавио јесте велики, у велики у смислу да је се повећао број неколико хиљада више новозаражених, али оно што је битно, међу њима су врло ретки они који су вакцинисани и ревакцинисани. Појављују се они који су само вакцинисани једном дозом, они се појављују и има их више, али они који су ревакцинисани кажу да је то 2 do 3 човека на 100. Tako da i dobijaju blage znake bolesti, što znači ono što je, Bogu hvala, najvažnije, vakcina štiti i protiv ovog soja. Znači, zaražavaju se nevakcinisani. Posebne opasnosti nema što će se pojaviti, sigurno će biti Delta, to je jasno. Zato što dokazano ima veću transmisiju, to je potrebno je manja količina virusa da bi se neko zarazio. Znači, lakše ćeš se zaraziti sa Delta virusom, zato što metaforički gledano, ako je ti trebalo, ne znam, 500 čestica virusa alfa oblika, sad ti možda treba 100. I onda, znači, sa mnogo manjom količinom ćeš se inficirati. Ali to je jedina razlika. Mere preventive, nošenje maske, distance, da si vakcinisan, da ne ulaziš u zatvoren prostor, da ima ogroman broj ljudi, nego da je kapacitet maksimalno čovek na 4 kvadrata. Ja mislim da je to i kod vas dole otprilike neki princip. No, nije sve tako crno. Obzirom da su znaci bolesti blaži u početku, da se on lakše prenosi, možda, ja kažem samo možda, ja nemam dokaze, ali recimo virusolog Neil Ferguson, koga jako poštujem iz Velike Britanije, je i sam rekao da što se njega tiče, on bi očekivao da će ovo ići u smeru manje patogenosti. Znači, i on ima istu pretpostavku, nema dokaz, kao što ga nemam ni ja, ali u ovom mutiranom obliku koji se lakše prenosi i samim tim što daje blažu kliničku sliku u samom startu, što nema temperature, ukazuje da to možda ide u pravom smeru. Znači, ne trebamo svaki mutirani oblik koji se pojavi da predstavimo kao novu aždaju sa 3 glave koja će sve da nas pojede. Ne, možda je ovo baš prava stvar i možda će iz ove delte vremenom da proistekne još blaži mutirani oblik i to je onaj put o kome ja stalno govorim da će na kraju morati da se završi sa primirjem. И тука ги завршуваме вестите. Ви благодариме за вниманието. Останете на Канал 5, само вистина во продолжение. Пријатна вечер.